Од кога не сте се смееле ко луѓе, со срце, душа и стомак? Е па дојдете да се смееме до солзи и на глас. На Скопје Стендап Комеди Фестивал во МКЦ од 1 до 4 јуни. Дотерајте се и измијте запчиња и дојдете на луда стендап журка. Побрзајте, билети има на касата на МКЦ и онлајн на билети.mkc.mk. На едно место комичари од целиот Балкан со стендап комедија на македонски, англиски и српски јазик. Покровители Глеј.мк и градот Скопје. Кој најслатко се смее, нормално на стендап се смее. Иначе многу го сакам сексот. И највише сакам она за време на секс, она, овај, партнерката која вика. Оти ако не вика, ми доаѓа као да се сексам со златна рипка. Она ти ја плескаш, она. Додуша, има само еден тип на жени што ме палат кога не викаат за време на секс. Тоа се оние што додека ги сексаш од позади, од што им е убаво, ја бутаат вака раката до лакт у уста вака и само испуштаат глас као гладен муфлон, вака. Според тоа како викаат жените за време на сексот, оргазмот се дели у неколку категории, а сега нема да ви ги кажам сите, ќе кажам неколку од нив. Еве, на пример, имате прво самоубиствен оргазам. Тоа е она, ти ја сексаш, а она ти вика: „Удри ме. Удри ме по газот. Удри ме, немој да ме штедиш. Немој да ме штедиш кога не си ме правел. Ајде сега искуби ме како кокошка. Искуби ме како кокошка и надени ме на раженот. Така. Мавни ми сега бокс.“ Немој да се тепаш толку силно, грубијане еден. Имате после овој наркомански оргазам. Тоа е она. Ти нели ја сексаш, она: „Ау, човече, како ми го ставаш, еј. Ау, вака ко тебе до сега никој не ми го ставал. Ау, човече, ти ко ми го ставаш, трева не расте. Ау, човече, како го ставаш. А шо? А, уште не си ми го ставил? Па стај ми го веќе еднаш, немој да ми го губиш времето.“ Али мене ми е коњак оној музичкиот оргазам. Тоа ти она, ти нели ја тресеш ова, а она вика: „Свирни ми го! Свирни ми го форте! Отвори ме со твојот дебел виолински клуч! Дрндај на мене како на гитара! Дрндај ме во Е-дур! Сакам да свирам на твојот дебел кларинет! Искористи ми ги цицкиве за чинели! Свирни ме со гудалото како прва виолина!“